на крајот од корицата подолг е текстот, колоритното изобилство на варијации на темата цвеќе на Живко А. Поповски, Цветин, несомнено ќе предизвикуваат и ќе предизвикуваат мощен, широко комплексен интерес не само од уметниците сликари, туку и од поширокиот уметнички корпус. Овде бурата на емоции, предизвикани од колоритниот сенс и топлата широчина на боите, како магична игра на бесконечните изохипси во амплитудата на внатрешната структура на сликите, ја пробудија не само македонската културна јавност, туку и пошироката светска елитна плејада. И безмалку речиси 1000 еминентни авторитети и влијателни личности на двата света, на двата века. Двата века, 19 и 20 и 21 век, но воедно да подсетам за сликите. Живко Поповски Цветин имаше изложба во оваа година и во Њујорк и во Канада, што значи продолжува мисијата на мирот и на светот. А инаку сакам да кажам дека и во Италија има заедно со Вале Парго и мојата ќерка во Милано и во Торонто, Торино. А исто така да најавам дека наскоро ќе имам една изложба која ќе биде посветена на 38 години од првата моја изложба Цвеќе на мирот во градската библиотека. И таа изложба ќе биде посветена за Денот на човековите права и слободи. И 193 слики ќе испратам во Њујорк, во Обединетите нации, со една порака дека цвеќето во човекот не го сака ветерот на војната. Јас не измислувам нови цветови, туку ги пресликувам цветовите на луѓето што ги сакаат мирот и слободата. Значи оваа порака ќе биде на секоја слика за секоја земја, а исто така на Обединетите нации ќе им додела Мишто Цветинова награда за мир, за нивното ангажирање и за нивната поддршка во мојата мисија Цвеќе на мирот, каде што, например, Кофи Анан вели: ви благодарам, господине Поповски, за континуираната поддршка на Обединетите нации во борба за мир. Што значи дека сите, почнувајќи од единките до сите држави, до сите народи во светот, треба пораката за мир да се шири на сите можни начини. Ние од Македонија со цвеќето, други со поезијата, музиката и екологијата и така натаму.